Наутро минусни температури, а преку ден до 20 и повеќе степени. Драстичната промена на времето повторно ги наполни амбулантите на матичните доктори. Температурната разлика за толку кратко време лошо влијае и врз хронично болните и кај здравите и млади луѓе, велат лекарите. Речиси нема семејство во кое нема заболен, а потоа грипот лесно се шири и кај другите членови. Дава сериозна клиничка слика со висока температура која трае со денови, растечен нос, кашлица и болки во грлото и телото. Докторите алармираат дека најризични се децата до 4 години. Кај нив вирусот многу брзо прогресира. Не се само вируси и бактерии има, така да по крвните слики ние како доктори проверуваме кај пациентите, ги упатуваме на лабораториски анализи, така да температурните разлики се навистина големи, преку 20 степени, ако утрата се минус 0, значи околу 0, ако се минус 2-3 степени, додека негде во попладневните часови достигнува до 22 степени. Така да навистина тоа се големи температурни разлики. Препорачувам цел март да се носи се уште топла облека, заради тоа што во март знае времето во исти ден да се смени неколку сезони, да биде и топло, и ладно, и дожд, и снег, така да март е нели секогаш така ја велат, нели како жените со променливо нели расположение. Пикот на грипот е зад нас, но во следниот период започнуваат пролетните алергии. Докторите советуваат граѓаните кои веќе имаат потврдена алергија 2 недели пред да почнат да цветаат дрвјата, да почнат со терапија, а сите кои имаат често кивање, печење во очите и секрети во носот, да се јават на доктор, зашто поленот може да им прави проблеми преку целото лето. Почнуваат да се жалат луѓето, но тоа ќе биде со најголем интензитет во периодите кои ќе почнат сега да цветаат дрвцата, така да поленот ќе биде во самиот воздух. Се јавуваат алергиски реакции, но сепак не доминираат во нашата пракса во моментот, но додека загаденоста влијаеше кај астматичарите. Годинава бројот на заболени од грип во споредба со истиот период лани е зголемен за 4 пати. Оваа сезона на грип според податоците на Институтот за јавно здравје има пријавено околу 20.000 заболени од инфлуенца. Лекарите алармираат дека пациентите имаат прогресивни подолготрајни симптоми, а според епидемиолозите тоа се должи на мутациите на вирусот.